Угостителите денеска на протест со ултиматум до владата, барат идно да им се издаде дозвола за работа, инаку ќе протестираат во континуитет низ земјава. Да се укине забраната за работа на ноќните клубови, рестораните за свадби и други свечености. Ова е клучното барање кое денеска го адресира до владата со блокирање на раскрсницата Александар Македонски во автокоманда. Ние имаме забрана за вршење на нашата примарна дејност, за која сме ги отвориле објектите и доколку работиме кривично одговараме. Ние 5 месеци од собствени средства пуштаме плати за нашите вработени, а државата ни помогна со 6. 11 месеци од собствени средства плаќаме камати за кредити, кирии, комунални трошоци, осигурување, обезбедување и останати режески трошоци. Поради тоа бараме да работиме под најригорозни протоколи. И фотографи, музичари, собственици на ноќни клубови го изразија своето незадоволство и побара владата да направи посебен пакет со мерки, бидејќи веќе цела година не можат да работат. Па еве цела година сме без работа и чекаме да со протоколи со шо ќе дадат да се нешто работи. Иначе така, ако и ова година останеме без работа, ќе биде тешко. Ова го правиме за да можеме да почнеме да функционираме, зашто сите зависиме, а најмногу, значи целата фамилија, значи дали е моја или на сите што се овдека, фамилиите им се нормално екзистенцијата има од сите тие прослави. Па загубите се огромни со тоа што немаме некоја помош од државата. Освен еднократно што добивме грант за врз основа на искажениот бруто приход од претходната година, друга помош финансиска немаме. И тој грант се однесуваше само на 2 месеци, а веќе 11 месеци седиме затворен. Министерот за економија Крешник Бектеши посочи дека не се согласува со денешниот ултиматум за државата, но дека го поддржува демократското право на протест. Ние ќе бидеме тука како влада да им помогнеме на бизнисот и на граѓаните, се со цел да ја поминеме пандемијата со најмали последици. Покрај Скопје денеска се протестира и во Гостивар, а организаторите најавија дека идната недела ќе одржуваат протести во континуитет и во главниот град, но и во другите градови низ земјата, се додека нивните барања не се усвојат во целост.